Само да сумираме, си сино Марен, со овие дупови сега што ги спомнаш, колку локации за куќи ќе може да се продадат? За најбрзо време ќе имаме околу 1000 локации. 1000 локации. Тоа најбрзо што значи? До нова година? До крајот на годината. Веќе сега. До крајот на годината ќе имате 1000 локации за куќи што ќе може да се продадат. Да, 1000 локации. Дел од тие се за куќи во градот и дел во населените места во близина на Прилеп. По барање на граѓаните. А иначе на селбата градина е веќе спремна. Имаме таму 400 локации кои можат да се 400 ви се спремни, остатокот до 1000 до нова година. До нова година.